3700 метри просторни бука вредни близу 11 милиони денари платиле штипските пензионери, но дрвата со кои требаше да се греат оваа сезона не ги добиле. Парите тие ги уплатиле на сметка на Штипското здружение на пензионери, од каде пак договор за набавка склучиле со Македонски шуми. Конкретно, буката требало да ја испорачаат подружниците од Радовиш и Виница, но и покрај уплатените 800.000 денари аванс, дрвата сѐ уште ги нема. Тамо нема кој да сече и немат работници. Што значи делумно и они се, али треба граѓаните да не сванат и да улезат у сусрет, бидејќи ние настојуваме и ќе настојуваме да се обезбедат со огнено дрво. Ова се случува на неколку денови пред најавеното заладување и старт на грејната сезона, па пензионерите се приморани да бараат друго чаре. Прилично доста број се откажаа и ги вративме парите кои доброволно, кој сака, а пуно се преориентираа од бука у даб. Останатите кои немаат друг спас се принудени да ги чекаат дрвата од Здружението на пензионери. Обеќаваме и се трудиме и останатите по квалитетна бука, настојуваме дека ќе ги снабдеме нашите членове и граѓани на овај, на Штип, да не страхуваат, бидејќи договор со Македонски шуми, со сите комитенти е до 31 децембар. Такав е и договор на Македонски шуми. Сите што заклучуваат тоа, а што порано се добие, тоа е плюс. Проблемот со дистрибуција на огревно дрво е состојба која се повторува неколку години наназад, не само во Штип, туку во сите пензионерски здруженија. Годинава преку Штипското здружение на пензионери се уплатени 5000 просторни метри даб и исто толку бука. Дабот е набавен од Берово, истиот целосно е дистрибуиран, додека бука е добиена само од Струмица и тоа 1300 метри просторни. Останатите кои требаше да дојдат од Радовиш и Виница сѐ уште ги нема.